Добро вечер, дневник на ТВ Плюс. Еве што го одбележа денот. СДСМ е подготвен за кредибилни избори, порача Заев. Учениците од Кочо Рацин ги донираа играчките. Гимназијалците дебатираа за политика. Народот е подготвен за промени во државата, СДСМ ќе оди на избори, но само со гаранција за регуларни, фер и демократски избори, порача синоќа од трибината одржана во големата сала на Центарот за култура, лидерот Зоран Заев. Пред Кумановци тој ја презентираше и програмата на СДСМ, повраток на данокот на додадена вредност, инвестирање на државата во зајакнување на домашните капацитети, просечна плата не пониска од 29.000 динари, се само дел од мерките што се најавуваат во програмата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вчера вечер од Куманово започна со серијата трибини на кои ќе ја презентира изборната програма пред граѓаните. Лидерот Зоран Заев од салата во Центарот за култура испрати порака дека народот е подготвен за промени за подобра Македонија. Заев потенцираше дека СДСМ е подготвен за избори на 5 јуни, но за да се одржат регуларни, фер и демократски избори треба да се прочисти избирачкиот список и да се работи на регулација на медиумите. Државната изборна комисија пред 7-8 дена констатираше 330.000 сомнителни гласачи. Тоа е најсериозниот доказ дека предходните неколку изборни цикуси и се до ден денеска Македонија нема легитимен избирачки список. Пред присутните повика да не се обструира процесот кој што го водат државните институции и независните тела, Државната изборна комисија и специјалното јавно обвинителство. Заев пред Кумановци ја представи изборната програма на СДСМ која има за цел да обезбеди подобар живот за граѓаните преку промени. Промени кои ќе овозможат надминување на сиромаштијата по високи плати и намалување на јазот меѓу богатите и сиромашните. Повраток на данокот на додадена вредност, инвестирање на државата во зајакнување на домашните капацитети, на плата не пониска од 29.000 денари, правично даночно оданочување, социјална пензија, се само дел од мерките кои што ги најавува СДСМ. Социјалдемократскиот сојуз има задача сите овие средства да ги искористи во враќање на зголемениот стандард на нашите граѓани. Главната нишка во програмата ќе биде да ги вратиме парите назад кон граѓаните. Подобар живот, достоинствена работа, по високи плати, затварањето на нови работни места, економски раст, правена даночна политика. На трибината говорија и председателот на Комисијата за одбрана во СДСМ Максим Димитриевски, пратеникот Љубиша Николич, Драган Тевдовски и Едмонд Адеми. Се поставува прашањето што тоа ни се случи за да ние, од еден храбар, достоинствен народ, како кумановскиот народ што е, се доведуваме во состојба да се однесуваме така. Куманово Груевски никогаш нема да ти го прости 9 мај. Главното нешто за кое што се бориме е како да го подигнеме стандардот за живот на мнозинството на граѓани. Како да внесеме многу повеќе приходи, повеќе плати, повисоки плати во џебовите на нашите семејства, македонски семејства, бидејќи сите овие години наназад Македонија беше градена, овие 10 години наназад, исклучително неправедно. Постоја се направија големи социјални разлики помеѓу една мала група луѓе на власт и сите останати, мнозинство на граѓани кои што осиромашува. Вечерва, овде сакам со вас да разговарам за два важни столба од она што планот и програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Два клучни, по мене, столба за едно здраво, европско и развиено општество. Образованието и здравството. Социјалдемократскиот сојуз синоќа повика на почитување на еднаквоста и рамноправноста, сите граѓани на Република Македонија без разлика на политичката, етничката и верската припадност, заеднички да се борат за подобра иднина и просперитет.
Политиката и младите беше насловот на третата дебата на дебатниот клуб на гимназијата Гоце Делчев, на која што гимназијалците ги искажаа своите размислувања околу темите поврзани со политиката и политичките партии. Гимназијалците сметаа дека монополот на политичките партии врз политиката му прави голема штета на општеството. Во гимназијата Гоце Делчев денеска дебатниот клуб ја одржа својата трета дебата, која што беше насловена политиката и младите. Членовите на дебатниот клуб посочија дека се одлучиле да ја изберат оваа тема поради тоа што многумина не го разбираат поимот политика, туку го мешаат со политичка партија. Исто така и поради честите злоупотреби на младите од страна на политичките партии. На дебатата беше констатирано дека постојат повеќе видови политика и дека секој граѓанин е политички субјект кој што мора активно да биде вклучен во политичкиот живот и да искажува незадоволство доколку не се сложува со одредена политика на субјектот кој што има мој да ја реализира својата идеја. Младите луѓе се дел од нашето општество кое што неминовно мора да дојде под третман на политиката и политичките партии, мада јас не сваќам и не можам да прифатам дека политичките партии треба да го имаат монополот на политиката во било кое општество, посебно нашето. Дури сметам дека колку повише партиите го има тој монопол, тоа е знак за една заостанатост и неорганизираност на едно општество. На дебатата исто така стана збори за злоупотреба на младите за партиски, но и за политички цели. Гимназијалците се згрозени од одредени постапки во кои што политичките партии искористуваат својата моќ, служејќи се со инструментите кои што им се блиски за да го уценат или да го манипулираат младиот граѓанин. Овие постапки според гимназијалците се со цел младите да потпаднат под одредено политичко влијание или да се откажат од својот политички став. Дел од гимназијалците сметаа дека активизмот на младите во политичките партии може да има и конструктивна компонента, затоа што зависи и од индивидуалните квалитети на самиот активист. Најчесто за да се привлечат младите, им се ветуваат дека ќе бидат запослени, дека ќе имаат добри работни места или пак во најлоши случаи каде што има примери на закани. Тоа се случуваше баш кога беа средношколските протести минатата година, каде што на младите луѓе, односно младите активисти кои бараа подобро образование, имаше закани од типот дека нивните родители ќе бидат истерани од работа, им беше исто така им се заканува дека тие самите ќе имаат последици од тоа дека ќе бидат затворани. Значи, политиката удираше буквално на младите до најболните точки кои тие ги имаат. Политичките партии се трудат да те придобијат за да ја остварат својата политика, но тоа не мора да значи дека ти ќе се пуштиш во нивните води, во тоа што тие го планираат. Секогаш можеш да дадеш свој придонес за оно што го сакаш, да кажеш своје мислење и свој став. На дебатата имаше различни ставови околу темите како да се биде политички активен, како одредени политички проблеми да се обсервираат неконформистички, како младите да одолеат на примамливите понуди на партиите и како можат да делуваат во креирање на општество, каде што граѓаните ќе им се спротивставуваат на напорите на политичките партии да продолжат во одржувањето на монополот врз политиката. Амбасадата на Република Србија испрати соопштение до српските партии, здруженија и заедници во Република Македонија во кое што ги подсетува државјаните на Република Србија кои што живеат во Република Македонија дека најдоцна до 2 април 2016 година може да поднесат барање за упис во избирачкиот список дека гласачот ќе гласа од странство до амбасадата во Скопје поради гласање на изборите за народни пратеници на Народното собрание на Република Србија кои ќе се одржат на 24 април 2016 година. Притоа подсетуваа дека претходните избирачки списоци за гласање во странство не се важечки, така што гласачите треба да поднесат нови барања. Известувањето за предстојните избори се наоѓа на интернет страницата на Амбасадата на Република Србија во Скопје. На интернет страната исто така се наоѓа и образецот на барањето за упис во избирачкиот список дека гласачот ќе гласа од странство, како и образецот за барање за упис во единствениот избирачки список за Република Србија, кој што важи само за оние кои не се запишани во списокот, кои заедно со потребните документи треба да се достава до амбасадата најдоцна до 2 април 2016 година. Деца од згрижувачки семејства, самохрани родители и социјално загрозени групи денеска ги добија на подарок играчките кои што ги собраа учениците од основното училиште Кочорацин. Тие ги посетија и домот на Сузана Величковска, која во моментов има згрижено 4 деца.
Учениците од основното училиште Кочо Рацин денеска заедно со наставниците посетија десетина социјално ранливи семејства на кои им ги подарија играчките кои што ги собраа на вчерашната хуманитарна акција која се одржа под мотото Даруваме радост. Тие го посетија и домот на Сузана Величковска која во моментов има згрижено 4 деца. Тие се многу сретни, радосни бидејќи добија многу, многу играчки, тие играчки и да се во мал број, тие се сепак сретни дека ете некој се сетил и за нив. Радоста е голема, сретни се, пресретни дека ете донира другарчињата многу играчки, но сепак и тие дојдоа, ги видоа, ги посетија. Радоста беше голема. Просто моите дечиња не знае како да ги пречекат, како да ги послужат. Величковска, која веќе 6 години е згрижувач, нагласи дека и во иднина, доколку и дозволи здравствената состојба, ќе продолжи да се занимава со оваа хумана работа, бидејќи се работи за деца на кои им е потребно голема љубов и внимание. Координаторката на Оделението за заштита на деца при Центарот за социјални работи, Наджија Мустафа, се заблагодари за вниманието кое им е посветено на децата без родителска грижа, но нагласи дека во општината се уште има потреба од згрижувачки семејства. Информираше дека од април ќе започнат обука за ваквите семејства која ќе се одвива преку програмата Pride. Таа ги повика сите заинтересирани кои сакаат да станат згрижувачи да се пријават во Центарот за социјални работи. Инаку во моментов во општина Куманово има 7 згрижувачки семејства. Ова е да го зајакне квалитетот на грижата на децата во згрижувачкото семејство и да ги подобри услугите со стандардизирани избор и подготовка на згрижувачи. Програмата исто така обезбедува стручно осposobувување и професионален развој на згрижувачите, но и на сите вклучени во процесот на поддршка на згрижувачките семејства. Обука, тоа ќе биде во повеќе околу 9 сесии ќе имамо обуке, затоа што тие згрижувачки кои ќе пројдат оваа обука ќе бидат и лиценцирани, ќе добиваат и сертификати лиценцирани, ќе бидат попрофесионално да работат со деца без родители и родителска грижа за овие деца што су ранлива категорија. Прајд програмата ја спроведува организацијата SOS Детско село во соработка со Министерството за труд и социјална политика. Од основното училиште Кочо Рацин, која ја организираше акцијата, истакна дека им представува задоволство што успеале да предизвикаат насмевка на лицата на овие деца. Нагласија дека и во иднина ќе продолжат да организираат вакви хуманитарни акции. Министерката за труд и социјална политика Фросина Ремински денеска се огласи во врска со седомчленото семејство Маличевиќ, кое што нема собствен дом, а живее од социјална помош. Ремински истакна дека Центарот за социјални работи Куманово ги презело сите необходни чекори по однос на нивното вклучување во системот на социјална заштита и грижа на оваа категорија на деца. Откако самохраниот татко, кумановецот Роберт Маличевиќ јавно ја раскажа својата тажна животна приказна и искушението да ги даде кирките и синовите во дом за деца без родители за да ги спаси од глад и студ, голем број граѓани и хуманитарни организации му помогнаа на ова седомчлено семејство. Во врска со овој случај денеска се огласи и министерката за труд и социјална политика Фросина Ременски. Таа посочи дека кумановскиот центар за социјални работи ги презема сите необходни активности кои што се во негова надлежност да ја покрие проблематиката и грижата за семејството пред се за 6 деца. Центарот за социјални работи Куманово ги презеде сите необходни чекори по однос на нивно вклучување во системот на социјална заштита и грижа за оваа категорија на деца, меѓутоа и да обезбеди финансиска помош и подршка во овој период додека е необходно за решавање на проблемот на родителот кој што јавно го изнесе проблемот, изјави Ременски при посетата на Тетово. Ременски вели дека Центарот за социјални работи веќе поодамна го води овој случај заеднички со Центарот за социјални работи во Струмица, бидејќи мајката на деца та живее во вонбрачна заедница со друго лице. Инаку семејството Маличевиќ живее од социјална помош во висина од 3200 денари, во една соба, а во туѓа куќа. Децата се на возраст од 8 до 18 години, со тоа што две од нив се лица со интелектуална попреченост. Нито едно од децата не оди на училиште. По разводот, старателството врз 6 деца му припаднало на таткото, а мајката со себе го однела само најмалото, 7 заедничко дете со Роберт. Извештаите за работа на јавните предпријатија, градската библиотека и слично се само дел од темите на кои што ќе се дискутира на утрешната седница на Советот на Општина Куманово. На 50-та седница советниците ќе разгледаат 16 точки.
Во кружната сала на зградата на поранешните обштествено-политички организации и комитет утре ќе се одржи 50-та седница на Советот на Обштина Куманово. Вкупно за разгледување има 16 точки. На дневен ред ќе се најдат извештаите за работа на јавните предпријатија Водовод, Чистота и Зеленило, Куманово Газ, Јавната установа Библиотека Тане Георгиевски и други. Советниците ќе расправаат и за предлог програмата за енергетска ефикасност на Обштина Куманово 2016-2018, како и акциониот план за оваа година, предлог одлуката за утврдување на условите за начинот на градење во село Уминдол, за кое нема урбанистички план. На крај следат и предлог одлуки за донесување измени и дополни на детални урбанистички планови на улици, плацеви и слично. Седницата која ќе започне во 10 часот може да ја следите директно на Телевизија Плюс. Царинските службеници во текот на минатата недела на граничните премини во државава откриле три царински измами и повеќе обиди за криумчарење. На граничниот премин Табановце автопат мобилните царински тимови привремено задржале едно патничко возило со специјално конструиран бункер. Ова следувало откако на 24 март годинава на овој граничен премин за излез од државата се пријавила автомобил со албански регистарски таблички управуван од албански државјанин. При детална контрола на возилото, мобилните царински тимови откриле специјално направен бункер за криумчарење на недозволена стока, сместен во багажниот простор по конкретно од делот за резервна гума до задниот браник. Возилото е привремено задржано, а против возачот ќе биде поднесено барање за поведување прекршочна постапка. На истиот граничен премин, освен патничко возило, царениците открили и задржале и техничка стока. Во случајов станува збор за 7 LED рефлектори откриени при контрола на автомобил со швајцарски регистарски таблици, со кој за влез во државата на граничниот премин Табановце автопат се пријавиле двајца македонски државјани. Непријавените производи се пронајдени во просторот наменет за резервно тркало. Истите се привремено задржани, а против возачот ќе биде поведена со одветна постапка. Велосипедистот Стефан Петровски убедливо победи на првата трка сезонава од Македонската велосипедска федерација, која што се одржа во Штип, со што се најави успешна сезона. Петровски посочи дека е задоволен од ефикасноста на подготовките во зимскиот период, кој му овозможија самоуверено да влезе во трката. За Петровски од голема важност за оваа трка беше претходниот меѓународен настап во Грција, каде што покрај техничките проблеми имаше добро време кое навестува одлични резултати во наредниот период. Велосипедистот Стефан Петровски од клубот ВЕЛОМ викендово првата трка од Македонската велосипедска федерација заврши првна целта со што најави доминација на државните трки сезонава. Трката беше организирана од факултетот Гоце Делчев од Штип, каде што и се возеше. На трката учествуваа вкупно 70 учесници од сите категории. Рамната патека без брдски предели и лошото време кое што на Петровски му одговара, поради тоа што им создава дополнителни проблеми на останатите конкуренти, за него беа дополнителна предност. Петровски минатата сезона оствари победи на повеќето трки од вкупно 10 кои што се возат во рамки на една сезона, со што стана шампион во сениорска конкуренција. За оваа сезона тој смета дека ќе биде една од подобрите во досегашниот период со оглед на неговото искуство, но и со ефикасното тренирање за време на зимските подготовки. Во мојата категорија елит имаше доста добри спремни возачи од Скопје кои што навистина ме изненадија со нивната форма. Но на крајот успеав да ги совладам бидејќи стазата ми одговараше. Беше еден круг со 1 километар, се возеа 35 круга вкупно. До 30-тиот круг еден од скопските велосипедисти се држеше со мене, но на крајот последните 5 круга успеав да се одвојам од него и да стигнам соло на целта и убедливо да победам. Петровски смета дека меѓународната трка во Грција, која што беше првата трка сезонава, му била од голема важност за самодоверба. Посочи дека токму тогаш почувствувал дека може да се носи со најдобрите велосипедисти од Балканот, но и пошироко. Меѓународните трки кои што Петровски ги има во голем број се дополнително искуство кое што му користи за да се наметне како број 1 во македонскиот велосипедизам. Имав 5 трка во Грција која што не беше како тест. На втората етапа покажав одлична форма, добро возење, но на крајот имав последните 5 километри имав дефект кој што ми сметаше да останам во главната група и задоснив 55 секунди од главната група, се пласирав на 44-то место, иако можев да шпринтам и да завршам во првите 10.
Во однос на тамошните настапи, Петровски смета дека ќе продолжи во исти ритм. Од наредните трки најнезгодни за Петровски се оние кои што имаат брцки финиш, но тој смета дека има доволно време да поработи на некои елементи кои што ќе му овозможат да добие уште подобар пласман. Следната трка ни е на 17 април во Кичево и се надам дека до тога ќе бидам во уште подобра форма и пак ќе успеам да се пласирам на првото место. Бидејќи во македонскиот велосипедизам битно ми е само првото место. Убедливата победа на изминатата трка не само Петровски, туку и клубот ВелоМ го представува како доминантен тим во македонскиот велосипедизам. Покрај успесите на државните трки, тимот се надева на учество на реномирани меѓународни надпревари и кревање на рейтингот на Петровски на светската велосипедска ранглиста. Времето денеска во Куманово беше облачно, дуваше ветер од југозападен правец. Максималната температура се искачи до 17 степени Целзиусови, а минималната се намали до 5 степени. За утре метеоролозите најавуваат сончево време со слаб ветер од јужен правец, при што дневната температура ќе достигне 21 степен, а утринската ќе се спушти до 6 степени Целзиусови. Ова беше се во денешното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.